Вечерва. Караман, ќе каже ли каде се крие нејзиниот љубовник? Ќе си ја пробаме среќата, Ставро. Теоман, Олчер ли се викате? Да. Одиме во станица, треба да ви поставиме некој прашање. Поврска со што? Ке дознаете таму. Рацете горе и симнете се од возилото. Брзо, брзо! Не беше доволно што Зипи не затворија. Сега и машите не ги затворија. Што е ова? Калашников. Калаш, значи. Каква помош не сега? Полицијата ги фати грабнувачите. Сега се наоѓам во станица. Мене ме распрашува. Слушай ме, треба си одиме. Каде ке одиме? Мора да изгубиме трагата. Застани, полиција! Полиција, стой! Водачот на идиотите. Кој? Океш. Ало? Аман бе, Караман, многу се загрижив. Благодарение на тебе не сум добро, Океш. Зашто? Заради тие твои идиоти, за малку ќе скапе по затвори. Вечерва. Зет дома Зет.